Програми од втора категорија, што не се препорачуваат за деца под 8 години. Неопходен е надзор од родител или старател. The night would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but I never felt this strong. Dreams are young and we both know they'll take us where we wanna go. Hold me now, touch me now. My love for you. You don't know by now how much I love you. I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Здраво, дечки. Минатата недела, кога ви ги покажав плочите со омилените песни на моите, вие одбравте оваа песна да ја испеете на ваш начин и ова беа најинтересните видеа што ги добив. Имаше дури 347 views за една вечер и бројката се уште расте. Добив многу коментари, некои викаа дека предизвиков ми бил супер, а други дека е тапа. Јас само сакав на кратко да ја одговорам на мала шизика од Твитер, ставив реклами на влоговите пошто морам да направам апгрейд на телефонот со кој што снимам. Тоа е се за денес, се гледаме во друг челендж со уште повеќе views. Мартин? Јане, касниме со дозволите за Карпаш. Да, ајде, станувај и се гледаме за пола сат на работа. Да, ајде. Аман бе, буко бе. Тато бе, пак нема вода во тоалетот. Ке станеш да видиш која работава. Ајде, каснам. Летам, злато, летам. Виктор, ја нема тортата. Како може да ја нема тортата? Видео, дај бе, диши малко. И однесовка и ради, иначе бајам ќе ја видиш. А, супер. Ај сега оди земја. Може до ВЦ додам прво? Не може. Нема вода. Еј, кога ќе дојде вода, јас сум прва. А бројче, кај да земам? Еј, ова не може да го направам. Ќе може кај ради у ВЦ да идете. Ај, потивко малку. Ќе го разбудите, Бојан. Кафенци. Хвала ти, Злат. Што е ова, тато? Шо ти? Еве, си Вито. Што го направив, да. Е, супер, да видам. Е, тука ти пишува се. Да. Размисли се кои ти се јаки страни. Само гледи имат поврзаност со тоа што треба да го работиш. А, гледам си ми го напишувала ова искуството и иностранство. Не бе, тато, меѓународно ти пишува. Да, ама джаве, Злато, што бев и у Сочи, и у Либија, не се бара тоа. А што се бара?
Знам ја добро што се вара. Ајде, та молам, само немој да го правиш ова. Која би сонце? Ова кога се правиш дека се знаеш. Фигур, вода нема, торта нема, кафе си пија. Многу се напета без злато, лабај се малце, све е под контрола. Виктор отиде по торта, поклон имаме. Едино Јана шо киде не ми е на работа, али све е само добар просек, така? И за твои стандарди. Како можеш вака, бе, Меча? А? Што вода? Ете, гледаш? Комше, шо се скисна? Тај на кафе, дојди. Не, бе, не, фала, не сум за седење. Раде, фала ти многу за тортата. Нема проблем. И кај нас нема вода, е, баш правев мувец со Виктор на таа тема и... Шо звориш? Нема, нема, и кај комшиите прашував и кај нив, де ќе има притисок, де ќе снема притисок, цело време снемува вода во цела зграда. И чаре? Чаре, викнав еден мајстор, еден мој пријател, ќе ја реши работата. Да не е скуп жене? Не, не, мој човек е, немајте гајле. Ајде, пријател. Ајде, седи кафе ќе пија. Здравје, отидов, брзам, ајде, ајде. Добро, ти си знае. Убаво ви рекав луѓе, зградава се распаѓа. Зградава? Цела населба се распаѓа. То цела држава се распаѓа. Ајде бе, па и вие со Раде краставици ќе садите. Не токму е човекот бе. Само теории на заговор по глава му се мотаат. Е него таму дреме на прозор, по цел ден копазач некој пишува редски кој влегол, кој излегол. Па не лаже валјда дека сите немаат вода. Слушај, ако се јавиме во водовод, и ако кажеме дека сите немаме вода, може побрзо ќе пратат екипа, а? Ене ти телефон, јави се. Што сте сите бе вака скиснали? Еј, тато! Па среќен роден ден да си жив и здрав, женски ден. Боке ти остаре. Злато, мајкино. А голем да растеш. Порасна бе ти кој една зелено. Еве, Боко, ова ти од нас. То, Јесусу! Баш Баков сакав. Фала ви многу, еј. Да сменам ја картичка. Отидов во јас. Чекај, одиме заедно. Е, ајде да се сликаме со новиот телефон. Супер. Да тоа сликна? Ве снимам. Да? Па касно. Дај да видам како изгледа. Ајде, Иван. Ајде, брат, среќен роден. Фала, брат. И, шо е ова? Микро-SD картица. И, топ. 128 гигабајти. Цар си, живи. И, држи, брат, снимај ме мене, а у позадина фати и по некој ученик. И, нов телефон, а? Иде. И нов телефон, нови фаци во нова школа. Имам милион идеи за влогови, а ми е многу битно и вашето мислење. Затоа пишете ми во коментар или на мојот Facebook профил. Дајте сега да ви покажам некои ендемски врсти у нашава школа. На мести се поубавате видат. И ова е ретка врста на джибер. Каков джибер, бе? Среќен роден ден, Боја. Е, фала. Фала, брат. Ево, вие се ти, ја и Марко. Типични представници за школово. Мене ли мене ме стимаш? Добро, добро, извини. Здраво. Оваа, например, ке се каја за пропуштената шанса. Чао.
Да не те разбудив? Живе. Кажи. Како поминавте со тортата? Супер. Кажи. Мислев да не имате папагалка. Шокети? Не, не за мене, за мајсторот. Си ја заборил неговата. Си викнал мајстор без алат. Не, од малце е расија, нама добар е. Вземи се, да не ти притреба нешто. Фала, Виктор. Пријатно, со здравје. Джабе се договаравме, джабе се подготвувавме. Просекот во овој клас е многу лош. Чест на исклучоците, ама ќе имаме многу работа со вас годинава. Професор Кеа. Ајде, Марковски, ништо не поминува без твојот коментар. Ова прашање во број 6. Таа лекција што е за коскени и раскавични риби, ја немаше во учебникот. Мислам, ја имаше, ама многу беа бледи фотокопиите и ништо не се чита. Абе, прашате го Џиби, он е по риби. Не, ама сериозно, ја нема овде, ја нема ни онлайн и немаме од кај да учиме. Како за сите, така и за тебе. Додека не дојдат новите книги бесплатни од Министерство, ќе учите од овие фотокопии. Бојане, кој ти дозволи тебе да снимаш? Ама со ова прашање ќе има в четворка. Како ја се борам за поголема оцена која немам од кај да учам? Ај, баш ме интересира кој има точно одговора на ова. Гого, ајде, ти како го одговори точно? Па, на тепка. Јас од интернет го прочитав. Стефан, ти? Кого? Исто на тепка. Бојане, спушти ја долу камерата. Ама... Реков, спушти ја долу камерата, инаку ќе одиш кај директорот. Извинете што дозвам, професоре. Немавме вода дома. Вода? Во петок ќе се станам со Мими. Нели го префрливме за вторник? А, да. Да, во право сте. Друго нешто имаме? А, да, продекан одговараше списокот на книги за дополнителна литература на постдипломците. Јана му го пративме завчера. Леле, да. Во право сте, извинете, стварно. Јана, ја знам дека ти е прва година како асистент и дека сакаш да се докажеш, само... Но? Полека малко. Изморена си. Не се секирајте за мене, професоре. Ем си тука, ем работиш приватно. Ми требаат пари. Парите ќе дојдат, страв ми е да не изгориш додека си млад. Толку од мајсторот на Раде. Јавно предпријатие водовод и канализација? Ало, водовод. Имаме проблем со вод... На 14 имат одбрана. Не беше тоа идниот месец? Не, префрливме за овој. Здраво, здраво. Извинете да не ве прекинувам во нешто, професор. Не, поведете. Професор Александар Јанковски. Здраво. А да, Јана работи кај вас. Да, да. Здраво, како сте? Томовски, драго ми. Не, се знаеме, професор, сте ме заборавили, не сме се видели одама. А си изрезили сега. Која е генерација? 2002. Со Мате, Виктор, Вики Ангеловска.
О, проекто што го правевме медиатека за Скопје, знаете. Под ваш надзор беше? На зграда, така со многу светлина беше, да. Да, Вики, мате, да, одлични деца. А ти? Што правиш, како си мисли? Но добро, супер. Ево сега имам моја студио, АГ Дизайн, работиме. АГ Дизайн, да. Што сте чуе? Да, често ги коментираме вашите проекти. Да? Баш ми е драго. Па не знам, може би сте прочитале нешто по нови. Зашто? За тие зградите во аеродром? Тоа се беше одобрено на конкурс, тоа се победи. Не мислам на оние неколку објекти што никна близу центар преку ноќи. А, за тие? Да, и таму прво снема еден парк, после луѓето што гледа кон водно почна да гледаат во долниот веш на новите комши. Да. Добро, сепак, таа локација се беше одобрена предходно. Е, јас верувам дека се е по пропис и го разбирам вашиот бизнес модел со тие клиенти. Да, ама сепак... Ама овие тумори што ги изградивте во центар ќе остан. Видете, јас имам плати за давање. Ги исплаќам редовно, секој месец. Мирно спијам. Да, драго ми е, Александар. Само ние сме тие кои што треба да ги подсетиме вашите клиенти дека градов не е нивни приватен плац. Ние, мислите вие. Вие што продолжувате да го кроите градот по ваш кејф, како комуњарите после 63-та, така? Не, сакав да кажам дека... А, не знам на што мислите вие. Не, вие мислевте на овие проектите на Кензо Танге, така? Од кои што не остана ништо на крај. За тие? Та е добра дискусија. Само ќе оставиме за друг пат, зашто морам да одам. Јана, се гледаме утре. Александро? Александро, да, Јанковски. Чао. Убав ден, пријатно. Исто. Како го трпиш комуњарове, не ми е јасно. Како може да се седиш тука со него? Добар ден, повелата. Ало? Кукушка број 6. Имаме проблем со водата. Цела зграда има проблем. Снемува вода нон-стоп. Само да проверам со дежурните екипи. Ако може уште еднаш адресата, господина? Кукушка, број 6. Во што е проблемот? За сега не знаеме што е, но ќе пратиме екипа на терен. Добро, кога? Па, штом ќе завршат, ќе стигнат и кај вас. Добро, фала. Молам, пријатно. Ама го видел? 63-та му спомнав одма фитиљ, имам работа. Иди работи си ја. Се седнале таму на водно и само мрчал. Он ке ми збори мене за етика, бе. Он ке ми збори што има 2-3 хангара проектирано кој од кој по-ружни, па уште за пари почна нешто да ми соли памет. Леј, како го трпиш стварно не ме јасно. Па рачуна, тука идам кај тебе на работа. Ти шо навака, нели не го поднесуваш како тебе? Шо навака? За телефонот, знаеш, кој ке се израдува? А за телефонот се израдува? Помочот, Рик, ако знаеш како. Слушай, проектот што е за петокатницата во Дебрмало, веќе да го превршуваме. Зашто јас веќе утре поднесувам документација општо. Како тоа утре? Нели првим треба да се однесе во град Скопје за проверка на лабораторот? Да, е. А чека малце, зградава во Карпаш? Завршено све, нема ги. Ајде, те чекам у фирма која ќе можеш дојди, па ќе идам кај мене. А вечер ќе спијам дома. Сакам да помогнам со родинденот. Добро. Ајде се видиме. Чао. Џиби се привика, може да си го залепи цело лице со селотејп и да го одлепи без да се искува ни влакна. И тоа пред да дзвони за час. Цел солоте? Ај, добро, не мора цел. Вике се кае. Добре, брат, зашо го прешел? Тото што можам и тоа без да се искувам влакна. Окей, Марко, ќе видиш. Која е девојка? Джабе, Џиби, Бојан ја снима Ана. Ана? Абе, ќе ти зеде, Џиби. Ти викам, гледи си го ти, Џиби. Се слагам со Марко. Гледи си го, Џиби. Абе, сигурно ќе ми изеде, Џиби. Ајде, Џиби, врти побрзо, побрзо. У кој клас е? У двеката. Стимаш? Здраво, јас сум Бојан. Да, знам, принцезата од тројката. Молам? За тебе, Слонце, важат посебни правила.
Зашто збориш? За бледите фотокопии. Е, па шо, не си во право? Не си во право. Како тоа мислиш? Ти даваат бесплатни учебници што ти заштедуваат 1000 евра за 4 години. Шо сега, ке плачеме на каснар маца? Не плачам, јас само ги подсекам. И професорката ти е крива за тоа? Молам? Многу молиш, се преш глуп со сила. Ај се да частите. Шо? Добро, и што ти рекла? Дека ќе пратат екип, ама е, уште нема никој. Па јави се пак. Се јавив, ама кон намерно да ми скачуваат. Ајде сега и ти ко раде. Све е заговор, а? Прашај некој таму, види, сигурно има некој со луѓе у водовод. Ја кидам на кафе, па ќе прашам и некој од мојове, ќе видам. Добро, Виктор, ај чао. Прават така. Кажи, Вера? Викам им прават така на луѓе. Намерно. Кому? Е, на едни мој комши од Карши. Гасат вода. Намерно. Нема шанси. Mm. Или се мрзливи, или толку ги бива. И они така си мислеа. Вера, дојде ке мене малце. Добар ден, мили. Добар ден. Кај си? У чекална без злата. И? И дремам комисир. Шо е? Ми имаме некого у водовод. За водата? М? Па Васко бе, братуче ти. Васко. Васко го избрка уште лани. А оној, оној Томе од обезбедување? А го префрлија у Министерство за земјоделие. Е, а да се јавиме бе таму директно? А јави се ти, ја морам да идам. Што е, Вера? Миленко ме премести. Каде? По канцеларијата во Подрум. Во Подрум? После 30 години. А зошто? Правеле реевалуација на мојата работа. Сега ќе ми ја намалат и платата. Како за референт. Му викам, дај бе, Миленко, да ја видам таа евалуација. Ми вика, знаеш дека не смеам, не ми прави вак. Ма немој! Мора да ти ја покаже. По закон мора да ти ја покаже. Па каков закон? Закон. Лудница! Требаше го видиш, му се смени фацата кога го виде телефонот. Е, сосум, аудио, видео, што ти ја знам. Си го знам ја, бокси, бе. Има вода? Нема. Слушај, не знам за вторник. Треба да прашам у редакција. Може ке им притребам за нешто. Не знам од кај да знам. Е, Дара. Нишо е Виктор. Шо праш ти, кај си? Е, ке работам, гага. Нема шанси, немам пари. Слушај, а боли опција имам во животов? Немаш цел време ме частиш ти, бе. Слушај, може ќе им притребам, па ќе ме земат за стално, кај знаеш. Океј, ајде, ама без претерување, океј? Добро, Петар, ајде. Ти си секојаш управо, ајде. Ајде, ќе ја поздравам. Слушај, ми дојде Сара, ќе ти се јавам, ајде. Ајде. Ајде, чао. Чао. Шо прави, Дарко? Добара. Шо прави, Петар? Кидеме на кафе. У тоа новинарското дубло, а? Тоа е стечајско дубло, че ми ја идам таму. Добро, извини. Добро, да толку нема ништо? Нема ништо, е. Цела ноги зјапа му екран. Све некои магистерски, не би преводи, не би... Ситни работи, шо да ти кажам. Кај тебе? Јас со Дара вечер ќе идам со некој негов другар, баш уварал записничар, па... ќе видиме. Дактилограф со мастер по меѓународни односи, ја? Еве углас за тебе. За магистер Марковски. Работа у Охрид за 13.000 денари, ја? А... Слушај, ајде идеме на сонце, пред да се мрднам скрос. Ај, јона, прележам кафе, а си направам тоа. Ај. На 223-305, јавете се, да ви учествувате во наградата, да освоите или камион, или авион. Кај сте, бе, женски? И жена ти е гајла, бе. Тора селјак, нема ден без него.
затвора се, ќе глумиш и се! Да не треба покани да ви пратам. Ајде сите горе. Наран пат ќе ја скршам! Имаш деца, така? Да. Од каде знаете? Ова сигурно не си го напишал сам. Да, керка ми помогна малко. Инженер во бивша Југославија. Кој ви требало вас сиви? Ке си станеш член на СК и опработичка. До пензија. Затоа и не се снајдовте цела генерација во тоа приватизациите, така? Од прилика, да. А чудна работа. Во суштина исто е. А не би рекол. Е, како не? И тогаш ти требала книжка и сега ти треба. И тогаш ти требало да имаш твој човек за да ти заврши работа и сега исто. Па добро, секој има некој негде, нели? Ете, гледаш? Кај сте, бе, дундиња? Кој не сложи? Соле, дај бе лабави малце. Чути бе ти, а не те скршам. Што е бе, селјак? Ти го напикам телефонот. Ајде бе, грузки. Значи имаш некој кај наши веќе и други. Ама што ќе ти се тие само за сликање по улици? Сериозно сега ќе споруваме за работата? Види. Работата е во тоа што ниеднаш не ме одговори конкретно. Никогаш не сум бил во партија. Мислам, мене во суштина не ме интересира политика. Неутралец. И? Како? Среќен си? Да не те вреѓаат прашањава? Не ми изгледаш баш среќно, затоа те прашувам. Што треба да правам? Треба да се определиш. Да знаеме на што сме. Види, во нормална земја, со вакво сиви, јас тебе треба кафе да ти варам, ама овде... Значи, ништо од работава, а? Ало, жене, ќе ти дадам контакт од еден човек да му објасниш се што треба, окей? Ќе ти се јават. Фала. Хајде уште малку стари. По пензијичка раат ќе бидеш. Куби бе? Лазањи? Па не ти е секој ден роден ден. А? Од Александар. Кажи му фала. Бука, што ти е тоа? Не ми мислиш шок излежеш збори. Абе, се степав со Столе селјакот. Саша ми го земе телефонот. Аман бе, Букове, нели имате директор? Зашо не го пријави? Има, го кажав ја на Валентина. И? Али овој селјак запна да ми го набил телефонот. Добро, ајде, не ми кажу шо ке ти го набил жити. И на ти ги лазањите јаде, ке ти соладат. И те молам, изми се среди, сато шо кој те види, бигите, тугаш ке биде сме. И не јади во кревет, еј! Thank you.
вечер. Здраво, тато. Што е ово? Нели не те интересираше политика? Епа, еволуирам, керко. Не знам шо ти кажа. Ништо не спори. Абе, тато, дай уште 300 денари да докупам балони. Чекай, чекай, малце, шо ти ово? Абе, се степав. Абе, некој дете сакало да му го земе новиот телефон. Не ми го зема, ја победив. Седе, малце, бој. Абе, тато, што му дошло да те пачка? Нема победник, јасно? Да. Точно. Така. Ајде, ке зборам јас утре со Милинко, важи? Ајде. Шо е работата, ме? Не ми се веруе. Шо? Милинко ја испрати денеска Вера да работи у подроме. Шо збориш? Око не му трепна. Бе, после 30 години? Гјубре. Што ти е ова? А се степал со некој дете, сакало да му го земе мобилниот. Што? Абе, не е ништо, се е окей. Ке се смириме. А нормално ке се смири тебе, сине. Не сме дивјаци, мајко му стара. Не се секира и не му го зеле мобилниот. Све е уредно. Браво, Бојан. Абе, тато, ке има ли журка вечер? Ке дое ли некој, а? Ке има, ке има. Ке доат 5-6 другари. А женски ке има ли, а? Ке има. Е, добро да не биде сосич парти. Еј. Добро би се заебавам. Е, торта. Што ти кажа, Мере, ако, знаеш, ако се случило истото, и кога ми кажа дека се случило истото, си реков, ете, тоа е истото, нашата приказна, истата приказна, нелив. Здраво, Иво, здраво. Абе, што сте така скиснати, бе, шо ви е? Не знам дали сте свесни, ама ова што се случува со водата е саботажа. Деве, комши, бе, деве, мора ли све да биде светски заговор, бе? Право е. Никој нема да дојде од водовата. Да, бе, да. Намерно они ја гасат водата, сака да не натера да си ги продадеме становите. Да, бе, да, сигурно. Некој си има намерача новде да дигне зграда со сум да се стана. Епа, баш ова Вера денеска сакаше да ми го каже. Ја стварно не знам ова како ќе се заврши више. Ќе се оцелам одржава во луѓе, жими се ви кажувам. Што ви е, бе, луѓе? Дајте малце соладни глави, бе. И ја. Без паника, ово осигураче, ја ќе го сменам се. Не е осигурач ова. Почна! Ај, светни малку со телефонот. Идам. Дај, бе, дај, стварно, тато, бе, светни се, скрши. Ау. О. Да им откажам за вечер, а? А баш беше добра торта.